Почитуван колега Николовски, вие не демантиравте ништо од она што го кажав, затоа што тоа е вистината. Во Македонија нема безбедност, во Македонија има рекет на секој чекор, пукања, убиства, ранувања, запалени автомобили, продавање на дрога. Господине Николовски, да ви кажам една работа. Пред некој ден заврши конкурс во АРМ. Се пријавија за прв пат помалце пријавени од што беше конкурсот. Конкурсот ви беше за 125, се пријавија помалце од 125, а на тестови кои што ги поминаа, отидоа од 66 војници за попуна. Не можеме единиците да ги пополниме. Знаете зошто, господине Николовски? Затоа што ни се исели народов. Затоа што и оние што се вработени одат на гурбет, затоа што офицери напуштаат работни места за да водат камион во Германија. Вака не било. Внимавајте, на конкурс од 125 професионални војници да пополниме 66. Тоа е катастрофа за Македонија. Благодарам. Никогаш на ниеден конкурс ова го немало. Ова е имплозија на државата. Благодарам. Бидејќи исцрпена листата на пријавени за збор, констатирам дека општиот претрес и претресот по членот 1 на дополнетиот предлог на законот е завршен. Врз основа на член 156 став 2 од Деловникот на Собранието, за седницата на Собранието не се поднесени амандмани на дополнетиот предлог на закон. Поради тоа што Собранието не усвои ниеден амандман на дополнетиот предлог, врз основа на член 162 од Деловникот на Собранието, преминуваме на гласање по предлог на законот во целина. Предлогот на законот во целина го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме.